Македонија останува на европскиот пат, но без двојни стандарди и политички притисоци, вели премиерот Мицкоски во однос на последниот извештај на Европската комисија за Македонија. Тој попладнево имаше и средба со евроамбасадорот Михалис Рокас, по која што одржа и заедничка пресконференција. Евроамбасадорот посочи дека земјава сепак треба да ги засили реформите. Повеќе детали слушаме во живо од Јован Ѓорговски. Јован, ајде на почеток да чуеме кои се оценките на премиерот во однос на извештајот, но и пораките на евроамбасадорот Рокас. И на што земјава треба да се фокусира пред се? Да, Борче, како што каже и ти, клучната порака која што упати премиерот Мицкоски на заедничката пресконференција со евроамбасадорот Михалис Рокас беше дека Македонија останува посветена на европскиот пат, но без двојни стандарди и политички притисоци според Мицкоски. Инаку извештајот е показател дека на владините политики, односно континуитет, ги покажува континуитетот на владините политики во делот на процесите за напредок на земјава кон Европската Унија. Сепак оцени дека во ниту една област нема назадување. Според Мицкоски, сепак кажа дека остануваат предизвиците во делот на владењето на правото и борбата против корупцијата, кои, како што кажа, ќе бидат понатаму и адресирани. Дека владењето на правото и борбата против корупцијата остануваат клучни за Македонија на незиниот евроинтегративен пат, порача и евроамбасадорот Рокас, кој нагласи и дека потребно зголемување на независноста во судството и брзи измени на кривичниот законник. Рокас исто така ја пофали и усогласеноста на земјава во делот на надворешната политика, особено во делот за Украина, односно надворешната политика на Унијата, и додаде дека сега, односно по локалните избори, е вистинското време за земјава да ги спроведе и уставните измени за деблокада на евроинтеграциите. Но да ги слушаме тука Мицкоски и Рокас. Владата останува 100% усогласена со заедничката надворешна и безбедносна политика на Европската Унија. Во извештајот се нотира дека во некои области постои одреден или ограничен напредок. Конкретно нема области со назадување, а во 4 поглави е забележан добар напредок. Предизвици постојат во делот на владењето на правото, независноста на судството и борбата против корупцијата. Политичката поларизација и недоволната соработка меѓу институциите остануваат пречки што ја забавуваат имплементацијата на реформите. Сега е време да се искористи приликата да се забрзаат реформите и да се спроведуваат малку поодлучно. Нема напредок во однос на судските реформи и борбата против корупција, да се обезбеди финансиската независност на судството, ослободени од мешање. Борбата против корупцијата, сакам да потенцирам дека потребно е да се измени кривичниот законник. Постои сериозна можност да се започне диалог и да се продолжи со обврската во однос на уставните промени. Јован Мицкоски денеска во изјава за медиумите се осврна и на уставните измени и останува на впечатокот од можно ново вето, дури во случај да се донесат уставните измени, да се исполни таа обврска. Ајде малку и околу ова. Да, Борче, коментирајќи го извештајот за напредокот на земјава на Европската комисија, Мицкоски утринава, како што каже и ти, изјави дека доколку Македонија ги спровела уставните измени, веројатно би добила и подобар извештај за напредокот. Тој кажа и дека не може да се согласи со оценката дека Македонија е во групата со Србија. Според него Македонија е втора зад Црна Гора во напредокот од земјите од регионот, а веднаш зад неа се Србија, Босна и Херцеговина и Косово. Да слушнеме ова изјава на Мицкоски. Да ги направиме уставните измени најдобрите. И потоа да добиеме ново вето и повторно нови проблеми. Тогаш сигурно ќе добиеме петка и ќе бидеме шампиони. Например, ние сме многу пред Албанија, условно кажам, дури во 8 области сме пред Албанија, иако некои од еврокомесарите даваат такви изјави какви што дава. Да, за крај само да кажам дека Македонија во извештајот кој што беше презентиран пред 2 дена од Европската комисија доби пофалби во делот на усогласеноста со надворешната политика на Европската Унија, но и потсетување дека земјава мора да ги спроведе уставните измени за да продолжи по евроинтегративниот пат. Дополнително беше нотирана и потребата од зголемување на борбата против корупцијата и во делот на владењето со правото и судската независност. Тоа се сите детали. Борча?
Јован Ѓорговски во живо пред владата околу средбата Мицкоски и Рокас и генерално впечатокот на владата за последниот извештај за напредокот на Македонија од Европската комисија. Ти благодарам.